квалитетното и модерното образование за иднината на Македонија. ВМРО-ДПМНЕ во својата програма за образование како стратешки ги издвојува следните приоритети: зголемување на средствата за образование од 3,7% на 5% од бруто домашниот производ, зголемување на средствата кои се одделуваат за наука на минимум 1% од бруто домашниот производ. Предвидуваме пет мерки, составени од вкупно 49 проекти. Мерка 1. Зајакнување на инфраструктурата на образовниот систем во Македонија, составена од проекти како што се: реновирање на студентски домови, Национален центар за далечинско и е-учење. Мерка 2. Основното и средното образование, темел на нашата иднина, составена од проекти како реформа на наставните планови и програми во основното и средното образование и образование за сите. Проектот овозможува поддршка на лица кои од какви било причини во минатото не го дооформиле образованието. Мерка 3. Високото образование, темел на македонскиот просперитет. Мерка 4. Науката како национален интерес. Развитокот на науката и технологијата влијае на целокупниот општествен развој во државата, вклучувајќи економски напредок. Мерка 5. Образование за лица со попреченост. Образованието на лица со посебни образовни потреби е базично човеково право и општеството има должност истото да го обезбеди. Квалитетното, модерното и ефикасното образование претставуваат стратешки приоритети на државата. Тоа претставува темел за остварување на приоритетите во областа на економскиот раст, развитокот на демократијата, општествениот и личниот развој на граѓаните и севкупно подобар живот во Македонија. На 15 јули заокружи број 14 и одбери Обнова.